Пинг-понг клубот Вин Спин од Виница по година и пол од своето постоење ги донесе и првите медали. 23-тото државно првенство во пинг-понг во Куманово го заокружи со освојување на сребро и бронза. Сребрениот медал во двојки го освоија Андреј Иванов и Антонио Пецов, а најдобар во поединечна конкуренција беше Васил Стојменовски, кој го освои третото место. Нашите млади пионери имаат освоено две медали. Значи, во поединечна конкуренција, трето место има освоено Васе Стојменовски и во конкуренција, значи, пионери двојки, има освоено сребрен медал. Тоа се Андреј Иванов и Антонио Пецов. Значи, се надеваме дека тоа нема да бидат последни успеси на клубот, дека и натаму ќе продолжиме со уште поголема работа, бидејќи тоа е веќе голем мотив, значи, и за нив, па и за останатите членови на клубот да продолжат да уште повеќе тренираат и постигнуваат уште подобри резултати. Имаме солидни услови, значи, имаме сала на користење која, значи, непрекинато можеме да ја користиме 24 часа, благодарение дадена ни од општина Виница. Имаме малку проблем со делот на стручниот кадар, тренерите, меѓутоа тука во пресрет ни излегнува, значи, професорот, пензиониран професор по физичко воспитување, професор Филимон Поп Михаилов од Кочани, кој исто така, значи, волонтерски доаѓа без никаков надомест, ги тренира децата и на тој начин, значи, успеваме да внесеме и голема доза на стручност во работата на клубот, бидејќи тој е долгогодишен, поранешен тренер на клубот во Кочани. И целото свое знаење го пренесува, значи, на помладите категории. Претседателот на клубот Сашко Милев изрази задоволство од позитивните резултати, иако, како што рече тој, клубот сѐ уште се екипира како технички, така и кадровски. Во клубот моментално има 10 активни членови пионери, кои секојдневно ја совладуваат вештината на магијата и пинг-понгарското топче, и следниот предизвик за кој се подготвуваат е младинското првенство во Штип. Клубот кој засега ја има поддршката од неколку приватни фирми, Мак Прогрес, Баргала, Доел Лисец и Електровин и општина Виница, во комплетирање на опремата и условите за тренинг, е отворен за нови членови кои имаат амбиции да се докажуваат во овој.